Спортско-рекреативниот центар Пониква подготвен да го дочека и овој викенд. Зголемените врнежи од снег ја зголемија и снежната покривка на Осоговските планини, со што овој викенд освен ски лифтот 1 во употреба се пушта и ски лифтот 3. Се нуди поголемо уживање за љубителите на зимските спортови. Ски лифтот 3 оваа зимска сезона за прв пат се пушта во употреба. Зголемениот број на туристи како од регионот така и од целата држава ги наполнија и угостителските објекти и покрај ограничувањата за работното време до 21 часот. Исто така патниот правец Кочани Пониква е прооден, без застој, а екипата на Македонија пат е на терен и со тоа патот е способен за минување. Предходниот пат кога снежната покривка беше задоволителна за пуштање на ски лифтот 3, во функција истото не се случи заради различни причини. За сега без пречки се одвива целокупниот процес за туристите слободно да ја посетат Пониква за викендов, со можност да уживаат во зимските спортови и целокупната зимска идила.